На 10 дена пред почетокот на жетвата, оризопроизводителите проценуваат дека ќе имаат добар квалитет и мощне богат род кај оризовата култура. Состојбата со полињата е извонредна, бидејќи и во екот на вегетацијата Кочанската котлина ја карактеризираа многу сончеви денови и топло време, што во комбинација со оптималните количини вода овозможи културата на време и квалитетно да созрее. Производителите велат дека комбајните се подготвени и чекаат да зажнеат по оризовите ниви. Оваа година оризопроизводителите очекуваат просечни приноси до 600 килограми од декар, иако на поедини површини се јавуваат и рекорди. Каде е убаво прскано, каде има и мало поубави, има оризи, каде е работено, каде не е работено поубаво. И оризо многу има, просто има тикви работи и нема да има. Ако послужа времето, ако не падне слана, ќе има. Па квалитет, ако има, и цена на оризите да има. Сигурно дека кога стаса ќе бидеме сите подготвени таму. Комбаите ќе жнеат, тука ќе дојде квалитетот, мислам. И лански и сега истиот. А приноси, шо знам, дали 700-800 кг декар така дава и за... Задоволството на земјоделците го зголемува изворениот квалитет на оризот, поради што тие оптимистички најавуваат дека откупната цена може да достигне до 60 денари за килограм бел ориз или 30 денари за килограм арпа. Од прилика треба да се движи околу бели околу 60 динара, онај 30 динара да се движи. 60-30 да биде бел, 30 арпата, 60 да биде откупна цена на бел ориз. И оваа година се очекува жетвата први да ја започнат производителите од Чешиновско, бидејќи токму на нивите во атарот на ова село културата најбрзо зрее. Инаку во Кочанскиот производствен регион под ориз се посејани вкупно 4500 хектари, од кои се очекуваат приноси над 25.000 тони арпа.